Ajde, ajde, pobrzaj, će dojde majstoro, će se lutiti što ne se gotovi. Gotovi se. Gotovi? Gotovi. Kondurite na ristica, odam da se gotovi. Daj da ga vidim. Vidi. Dobri se? Ubavi. Si naučan. E, pa, kako? Kaj 3 godine su tu? 3 godine, ej! Aj, stavi ga tamo. Ako ti kažem pravo, brat, koga dojde focalo, ić ne mislim da kak je stanam kondurađija. Ne. Ne, ja sagam da se stanam čirak, da zjam tropari, da si kupam neko ovca, da se vratam u selo i da se oženam. Eto. Da, ne ljete si imao sreća i suzana je da se stojiš. E, sreća i nesreća. Svega treba dostorna mu što 3 godine. Razmiješ i da dobijam... 3 godine? A, da dobijam knjiga neka su majstor, pa ne li znaješ. Ovaka sam svega ni vamu, ni tamu. Majstorot. Majstorot, stani. Dobar den, majstore. Gotovo, povijeli mi, sedi. Da. Se pravi kegir, znači. Od ovakvi umni i poslušni pomoćnici imam. Mnogo mi se pravi kegir. I nam, majstor. Ako, tako treba. Slušaj, on je kondurite od ristana, gotovi li se? Gotovi se, majstor, gotovi. Gotovi, aha. Evi ti, majstor. Eti, na džamat. Kako? Bras. Alada ti je, kako si i durdisao. Ali, da se znaj kako mu se muča za me. Bravo, slušaj. Ajde, idi odneseš i daj pozdraviš novu od me. Leto, majstore. Polik, znam ja što ti letaš, ama znam i zašto. I zašto. Slušaj. Nešto mnogo ja podgrednula šta kerkičkata nirna, a? Mi... A? Pa koga je umbala? Umbala je. Mnogo je umbala. Umbala je. Ama slušaj, treba tu da poporazniš uše malku za nje, a? Kako še ugledam? Tako, meni ne mi preći. A? Jeliš? Čudam. Hajde, odi. Neka si podgrednula, majstor. Mladost, ludost, majstore. Mladost, ludost, kaufam, točno. A vi, mene izgleda mi si izmešao Esapot. Koliko vremena napravi ova čiračeva kako raboti kaj mene tuka? E pa, 3 godine, majstore. 2 nedelje pomina već od koga napravi 3 godine ovde. Tako veliš, a? Da. Točno. Dobar den! Aaaa! Ja sam! Ti si ja? Ja sam. Vi ga donesam, kondurite, gotovi su. Aaaa, da ga vidim? Ubao ste ga napravili, ali da... Ja sam ga pravim. Ti ga praviš? Ja sam. Pa ti ne si veke čirak, vaka, ko će ti pogledam, majstor si stanal. Hvala. I zlatni race imaš, djece zlatni. A na kjerkami? Ne zinite... Utre kje gi napravam, ušte rano kje gi zemam i prvi kje gi napravam i mislam da kad do 10 sat od kje bi dat gotovi kje gi doneseš. Kje gi doneseš? Da. A jedni po jedni gi nosiš, a se može i ovdje utre da gi doneseš? A sakam, ubamo da gi napravam. Ah, Arno, ajde. Ajde, donesi gi, ako ne sam tuka na kjerkami da gi daješ. Dobro, Arno.
мене ми се чини дека нема да седи. Е. А не може да му платам за овие три години шо работа. А дали ќе си оди или ќе остани, негово е да реши. Да. Стигна, мајстере. А, браво, браво. Ги однесе ли кугури? Да, ги однесов. Христејца беше многу, многу задоволна. А, браво. И ме праша за кондурите од Керкри. Вече ме праша кога ќе бидат готови. Јас реков дека утре рано, сабале, прво нив ке ги почнам. Може, мајстере, ако јас? Ако не, ако тие ми кој. Ако зимам јас да ги правам, се враците ми гледаш. Ако земе калпата да ги работе, од ръце ќе му ги земеш, најарно ти. Ти да ги работиш. Добро, мајстер. Е, сиди, сиди. Сиди, сакам еден домакински мовет со тебе да направам. По мојата сметка, мина веќе три години кај работиш кај мене. И јас решив за овие три години да ти платам. А ти сакаш остани, сакаш одиш. Вака, мајстор, јас вака решив. Би сакал да останам уште три години. Да ми дадеш книга, црно на бело, дека сум, ете, станал мајстор. Добро. Штом така си решил, убо, убо. Јас ја да ти платам за овие три години. Е, парите сум ми приготвил. Да си иземиш, оти ти си сега малку поголем, па тебе ти потребуваат пари. Не бе, мајсторе, не ми ги давај сега, зашто немам кај да ги скријам, немам кај да ги клавам. А по-добро ќе биде ти да ми ги вадиш. Јас? Да, оти ти знаеш кај живам, кај спијам. Може некој да влези, сон нема да ме фати. Слушай, види да ти кажам. Абе, немој да ми се наутиш, ама јас не можам да ги чувам. Не оти имам лоша мисла, ама не може. Тоа се пари од тригодишна мака, се бидува. Не можам, не можам. Нич не гадај во мене. Јас сум бетер и од тебе. Немам ни клуч, ни врат. И јас не можам. Па добро, добро, мајсторе. Кажи ми, кажи ми што да правам, дај ми ум. Види вам, е, вака ќе ти кажам. Најарно ќе биде парите да ја дадеш да ти чува некој од власта. Некој од луѓето од власта. А јас мислам таков човек е кадијата. Најарно е да одиш кај него. Тој и наджилак бил. А има и стража, има и кај да ја клади таму, разбираш? Најарно ќе биде да ја дадеш тој да ти чува. Еми, шо ме така, мајстора, така да направам? Е, шо ти е постар човек, ум да ти даде. Мене никогаш немаше да ми текне зола. Хала многу, мајстор. Ништо, ништо. Ајде, додам сега. Ај, оди сега, оди и внимавај. Внимавај да ќе му побараш на кадијата да ти дај белешка за парите. А, послучен. Е, така. А, знам. Е, така. Кога сум му ги дал и колку сум му дал. Е, знам, мајстор. Така. Добро. Ајде, оди сега и внимавај. Стави ги негде парите. Добро. Добро, мајстор. Ајде. Кадијата? Не може! Од тебе не може? Е како кај кадијата ќе влезиш, гај каков си? А и шо бараш ти кај кадијата? Од тебе каков сум, шо ми фали, нема рогови? Кај кадијата вакви не пуштаме како тебе. Во ти шо ми фали, бе? Абе, пари му носам на чување, затоа го барам. Аааа, затоа? Затоа. Е, ајде. Ајде, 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 повели, влези. Влези. Е, каков си?
Što je, bre? Što se buvnuvaš tako, bre? Gozajaš li redot? Prosti mi, kad ju vas prv pa dojedam kaj vakov goleme celiocum zbrkan. Pa ti, bre, ti barem gozajaš redot. Ebi, ja sam mu rekao neka moži da lezi FMV kadio. Ama ne znaje po ti ne znaje kako. Ajde sa, ajde sa, ajde se gledaj. A ti, bre, momče, što sakaš ti, ajde, kaži? Mala je rabota ta kadio, samo... Efendi kadio. E, da, prosti mi, efendi kadio, ja sam ocelo, dojde, ne znam kako treba. I ti velam, mala je rabota ta samo ako sakaš da me napraviš. A, ti doneso pari, moji pari, na čuvanje kaj tebe. Ova se pari od trigodišnjo moje čirakuvanje. Majstor mi reče, deka od tebe poasalen za ova rabota nema. Arno, arno, ti rekao majstorot. Ke ti ga čuvam, slušaj. Imam železna kasa, tamo ke ga stavam i ke ti ga čuvam. E, taka mi kaže i majstor. Ako sakaš i pusnuće, ke ti dam. Ne, ne, efendi kadija. Kakvo pusnuće? Zar na tebe, kadija, pravi na što deli da ne mu se veruva? E, arno, viš, taka jed. Pravina da jas ja delam. Hajde, daj pa ide. E, to je lijepo nikad. Slušaj, možeš se ja da dojdeš i izemiš koga sakaš, čunki tvoj set. Aj se ruši. E, ja sakam da ti kažem, efendi kadio, ja si drugi pari ke ti donesam. Site što će ga zarabotam, tebe ke ti ga donesam na čuvanje. E, a, biva. Biva, biva. Ti donesi sve kogaš, ja sam tu kad. E, tak. Haj se, ajde. Haj se, zdravi, buj se. Ostavi mi se zdravi, kadio. Haj se, ajde. E pa, ele, ovdje ti se posljednite zaraboteni pari kaj mene poveli. Hvala, majstor. Hvala mnogo. E sega, šo reši? Če ostaneš ovdje ili će se vratiš na selo? Ne, ne se vratim. Če pojdem do selo da im ostavam to pari na mojite. A posle ke se vratam vamo za da... na krave gospod da se otvorem dućan. Ubo. Ama i ona djevojčeta ne ti se ostava, ne li? Se mi reče deka ke me čeka da deka ne se zafatam sa dućanom. Ubo, znači se dogovorite. Da. A tatko i majka će ti je davati? Pa, će treba da ga prašam i njih. Ako bide se arno, će bide moja. Bravo. Epa. Epa, majstore, ja sega da trgnem. Hvala ti još jednaš za lebot i za zanajete što mi ga dade. Hvala. Ajde, neka ti je su sreće. Pa namine. Ke namine, majstore. Ke namine. Ajde, ostane mi sa zdravim. Ajde. Сега да си найдам некој ново дете. Ама вакво вредно како него да види. Ajde, vlezi, poveli, ajde. Ama ne dojdov za davanje, sega dojdov za zemanje. A, za zemanje dojde? Da. E, Toljaške, moraš da počekaš, da prašam. Ajde, praši. Praši. Neka vlezi. Ajde, neka vlezi. Ajde, vlezi. Dobar den, efendi kadio. Dobar den. Što sakaš, momče? Ami, efendi kadio, jas...
Своето си го завршив. И сега сакам, што се вели, на нозе да застанам. И бъдете стоиш. Ама... Сакам да ти се заблагодарам многу за, за доброто што ми го направи, што ми ги чуваше парите. И сега дойдов да ми ги дадиш назад, да ми ги вратиш. А сакам да појдам дома, да ги израдувам моите и сакам туќан да отворам. Абе, сакаш, ако сакаш, тумба ти дам да си кастеш малку. Али ја те земам едно ашуре или салепче со карамфуче. Какви пари бе? Ама и... бе... Не пара, аре ми се чиниш бе. Чекай бе, Фенди Кадио, па моите пари, аз ако треба, ќе ти платам за чувањето. Уе чување бе, уе платење бе, прв пат те гледам. Чекай бе, Фенди Кадио, па не греши душа, има и грев. 6 години работев за тие пари, па немој така, како, кој пари? Бе. Джемаире! Ама... Ај, ела, ово, бе. Е, Фенди Кадио, по... Погледај ме! Пуари, пуари, Фенди Кадио! Ај го пуни го ова, момчо. А, да го пувам? Си го видел, не плаш? Е, како не си ме видел, па нели? Види му го сурат, бега! На портата... Не, не, Фенди Кадио, очи му не ја видел да се... Како бе, ме немаш... Не, бе, Фенди Кадио! Ама, не, Фенди Кадио, не играй се, мајта, псо мене! Врати ми ги, парите! Джемајле! Вати го заврат! И врли го надолу по скали. Ама чеке, ајде го ста, не мој да ми го расипаш. Ама чеке, ајде го расипај. Ајде го расипај ратуќа. Мишија да... Плачете ваше, а? Море мајсторче си веќе. Што ти е? Ио, ти плачеш? Не плача. Плачеш, плачеш, да ти видам? Плачеш, не срами се, кажи бе. Нека се тргни по настрана да не слушам. Зошто јас да не слушам? Ајде, ајде, ајде се срами, момчето, ајде. Тој бездушник, ти ги зема парите, грех немаше. Што да правиме, што да правиме, како да му ги земеме, што... Чекайте, аз малку да помислам, не е тоа така лесна работа, чекайте. Знам, знам. Сега одовде одам право кај ме. Ти троја ќе почекаш и ќе дојдеш по мене кај ме. И ќе си ги бараш парите, ама ќе ги бараш, знаеш како? Како прв пат да ги бараш. Шок. Без карање, без ништо, како прв пат. А ти ќе почекаш троја и ќе дојдеш ти по него. Кога ќе влезеш одвратно да викнеш, мамо, мајко, татко е жив, утре ќе си дојде. Па кој рече дека не е жив? Остани, тоа после ќе ти кажа. Само дојди, влези и кажи го тоа. Мамо, мамо, жив е, татко јутре ќе си дојде. Арно, ме разбра, ти ме разбра. Значи да чекаме прво јас ке влезам? Да, па ти ке почекаш. Е, си барам парите, па... Како прв пат? Па по мене таа ке влезе. Таа ке влезе. Ајде, добро. Ајде, ајде.
Добър ден, ефенди Кадио. Добър ден, чорбаджике, добър ден. Що лака докай мене? Мак. Голема мак. И що мак е? Маш ли? Како и много други мажи. Навойна е. И ако е така го личит? Го личит, ама... Мявия. Мявия пред некој ден така. Загинал. Лесно му земја, ако загинал се. Нека му е. Ама... Си останав сама. Сама со девојчето. А пари ми остаи. Ебе, не знам што да пра. Се плашам сама дома да не ме нападне некој, да не ми ги земат. Си мислев што да правам, кај да ги носам и си смислив. Си велам кај кадијата. Најсигурно е тоа. Стража има, каси железни има. Си велам таму ќе ги носам. Афери, маш консул, така тревит браус. Мислев и тоа го смислив. Да ми ги почуваш, додека го омажам девојчето. Ке ти ги пати? Чуки за свадба сме ги собирали. Добро. Видува. Видува? Како не видувало? Да одам сега, а? Оди. Ти почекай малку, па влези ти по мене и кажи го она што ти кажа мајка ти. Добро. Додам ја сега. Ај, дај ги! Еве! Добар ден, ефенди Кадио! Добар ден! Јас дојдов, парите мои што ти ги дадов на чување, да ми ги даеш. Добро, ке ти ги дам. А колку пари беа твоите? Триста и шест, ефенди Кадио. Ти чорбаджике колку? Јас... 3000 се моите. Еве, момче... Тука имаш и троа појке. Оти е, ефенди Кадио. Земи ги, тоа ти е мамеле, што седеле кај мене парите. Фала вам. Така. А ти, жено, чорбаджике, дај ги вам парите. Еве. Мамо, жив е татко, се врати. Леле. Жив? Жив е. Да, жив е. Леле. Чифте, фајтонари, еден ден за на. Чифте, фајтонари, еден ден за на. Еден ден за на. Да не пеам, ето ти кажу го жив, маш ми се вратил, жив! Чифте, па е то... Ако ми жив! А ја бре! Јас играм, оти си ги зедал парите! Па е то лари, еден ден за на, еден ден за... Жив! Је! Сире, татко ми! Је, сега ми преостанува и мене, да станам да се фатам и да играм. Оти мене во живота моја никој вака не ме седнал на самар од мазгата.